Поддршка на луѓето со попреченост, бездомниците, лицата од третата доба, старите и изнемоштени лица, пакување и дистрибуција на хуманитарна помош, активности од областа на првата помош и крводарителството. Волонтерите од Црвениот крст, заедно со поддршка од пратениците, денеска излегоа на терен со полни раце работа на одбележувањето на 5 декември, Светскиот ден на волонтерството. Волонтеризмот е вредност и капитал на секое општество, па и на нашето општество, и дека денеска, благодарение на нив, придонесовме на неколку луѓе во еден момент да им го подобриме тековното дневното живеење. Беа присутни, вклучени околу дваесетина пратеници, толку и побаравме, затоа што капацитетите и можностите на просториите каде што се волонтираше, отприлика тоа го побарува. Интересот беше навистина на потребното ниво и сметам дека денеска токму заедно упативме една силна порака до сите тие луѓе кои сѐ уште не го направиле својот чекор во смисла на волонтирање, тоа да го направат. Законот за волонтерство е застарен и е потребно негово усогласување со актуелните општествени потреби, истакна претседателот на Собранието Африм Гаши. Тој потенцираше дека ваквите акции ја доближуваат институцијата до граѓаните. Заедно со сите пратеници или пратеници од сите политички партии, сите кои сакаат да учествуваат, имаа можност, бевме поделени во неколку групи и ние како пратеници учествувавме активно во волонтеризмот и бевме дел од таа армија на волонтери во државата која е над 5000. Во малиот свечен салон во парламентот беа доделени благодарници на сите волонтери вклучени во помошта и поддршката на настраданото население во Кочани. Црвениот крст годинава го одбележуваат 80-годишниот јубилеј. Како организација со свои канцеларии и пунктови делуваат преку 33 општински организации низ државата.